Дон Рейс, 27 килограми, 6 пъти първък на Съединените американски държави. За екипата на Риверс клуб Тебе Дорго, участник на Олимпийските игри в Барселона 92 година и 4 пъти първък на африканският континент. Сега круи судия на Душокот. За Дейвид Шулц, за Дейв Шулц, екипа на Дейв Шулц, Дон Рейс, Чираков, 6 пъти първък на Съединените американски държави. А Тебе Дорго, участник на Олимпиадата в Барселона и 4 пъти първък на африканският континент. За екипата на Риверс клуб Лагос, Нигерия. Сега по-бръз, един поен и сега тук ще добия още, да видим колко ще покажа Круи. Уф, добро покажуват. Американските борачи се покажуват в добро светло. Бяха оптимистически разположени во на наше интервю от хотел от Панорама. А сега еве го покажуват за сега во ова пет до овие пет борби на Душекот. На повръх се жалеше Дон Рейс. Сега се е во най-добър ред. Пасивен и на партия долу. Тебе Дорго си измено. Нови поени. Успя там два. Рейс готви. И я продължува своя такция. Просто го прикрещи там. Дорго по серия 4 поени освои Дон Рейс. Има водство от 7:0. Да, сега се има по-добър Рейс. Нов поен. 8:0. Нов поен. Рейс, вероятно, ки донесе нови поени. На екипата Дейв Шулц от Съединените американски държави. Еден поен зад Дорго. И го заслужи в ова акция. Пръв поен зад Дорго. Заодно публика да протестираше, бидејќи Круи покажа токму еден поен, колку што го заслужи Дорго. Тоа поен. Сега Дорго ги покажува своите квалитети. Поени во серија. Поени во серија, но не видов точно колку доби Дорго.
борба. Дорого како се наоти, сега во серија повторно освојува поени. Ги покажува сите своји квалитети. Не успеа, да го префрли противникот преку себе, но истински овации во спортската сала 25 мај. За оно што го прикажуваат борачите во оваа категорија 57 килограми. Нов поен. Нов поен за Доргу. Резултатот е изравнет, 8:8. Ќе биде интересно во последните секунди од оваа борба. Ми се чини кој прв ќе освои поени и ќе може да се надева на победа. Тактизираат во последните секунди, нормално не сакаат ништо да ризикуваат. Но Рејес имаше едно убедливо водство, 7:1, но потоа Доргу успее во серија да врати со полна мера. Еве сега можност за Доргу. Нема поен. Нема поени, како со каква самодина располагаат и 20-та порачи, на вистина. Гледаме одлични борби. Повторно Доргу во офанзива. Ајде, веројатно моментално се преклонува околениот или другиот борач. Еве го. Поенот за Доргу. 9:8. 15 секунди до крајот. Пред победа е Доргу. Две секунди, Доргу ќе слави победа, како и Риверс Клаб од Лагос, Нигерија. Тајна борбата, тајна борбата. Доргу слави победа. Тебе, Доргу, слави победа. И сега резултатот е намален. 11:9 води Дејвид Шулц. А таму целото раководство на нигерискиот клуб се радува, нормално.